Поради ситуацијата со состојбата на коронавирусот, градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски на последната пресконференција информираше дека работењето на општината е според насоките на редуциран состав, за да нема поголема концентрација на вработени во канцелариите. Ротации се остваруваат на секои два дена. Но на 25 април тој дополнително ја извести јавноста дека од денес, понеделник, администрацијата се враќа на редовното работно време. Во објавеното соопштение стои: Општина Велес ја известува јавноста дека од 27 април 2020 година, понеделник, општинската администрација ќе започне да го применува редовното работно време од 7 часот и 30 минути до 15 часот и 30 минути. Жителите на општина Велес своите потреби и барања може да ги остварат и поднесат преку Граѓанскиот сервисен центар и архивата на општина Велес помеѓу 10 часот и 14 часот, секој работен ден од понеделник до петок.